Општина Штип преку писмено соопштение му одговори на ВМРО-ДПМНЕ на прашањата за градежните активности во центарот на градот. Во истото се вели: Општина Штип работи по пропишаните законски регулативи во државата и ниту една постапка или процес донесени од општинските служби не подлежи на беззаконие. За тоа можат граѓаните да се уверат преку јавните и транспарентни постапки. Градежните активности на спомнатата локација се изведуваат во склад со законските одредби од Законот за градење и тоа може да се провери во секој момент. Опозициската партија сѐ уште не може да излезе од својата криминална матрица. Тие беа пример за нетранспарентно работење и непочитување на законот во изминатите 8 години, кога ја имаа локалната власт. Од тие причини, сѐ уште не можат да се уверат дека во државата може да се работи според пропишаните закони. За нивното време говорат секојдневните кривични пријави и судски постапки. Стои во реакцијата од општината. Во оваа прилика, Телевизија Стар ги информира сите засегнати страни во случајов дека во иднина на оваа тема нема повеќе да објавува никакви информации.